Македонските членови на кластерот за креативна индустрија Креатива од Штип на 27 и 28 април одржаа креативна работилница во општина Гоце Делчев во Република Бугарија. Посетата на партнерот е во рамки на активностите од проектот Вмрежување на мултимедијални центри во прекограничниот регион. Во тек е реализацијата на активностите од проектот за вмрежување на мултимедијалните центри во прекограничниот регион, во кој што наш партнер стратешки општина Штип, бидејќи таа учествува и со средства за кофинансирање во проектот. Се работи фактички за изградба на мултимедијален центар на местото на старото летно кино овде во општина Штип. Тоа е фактички најдобриот дел од градот, каде што од спротивната страна, каде што ќе биде изграден мултимедијалниот центар, е фактички и градскиот парк. Проектот е во фаза на реализација. Одделни активности се на крајот завршувањето, а потоа започнува изградбата на мултимедијалниот центар. Се очекува дека до крајот на месец октомври и почетокот на ноември општина Штип ќе добие мултимедијален центар. Вкупната вредност на буџетот за двете општини е 484.000 евра, од кои 150.000 евра се за бугарскиот партнер, односно за целосна реконструкција на Народната библиотека во општина Гоце Делчев, Бугарија, а додека остатокот од буџетот е наменет за изградба на мултимедијалниот центар во Штип. Ваквата соработка на двете држави не би се реализирала доколку не беше формиран кластерот за креативни индустрии. Кластерот има околу 40 членови од двете држави. Значи, кластерот за креативна индустрија има за цел да ги спои индустриите кои што се бават со некоја креација. Значи, тука се, во нашиот кластер ние имаме членки од информатичка технологија, електронски медиуми, кожарска индустрија, текстилна индустрија, градежништво, архитектура и ликовни уметници, имаме ракотворци и така натаму. Целта на сите овие членови е заеднички да создадат некој нов креативен производ и заеднички да настапуваат на странскиот пазар. Тоа секако се однесува, значи, и со партнерите од Бугарија, односно членовите и од општина Гоце Делчев, и не само од општина Гоце Делчев, него и сите останати општини кои што се заинтересирани од бугарска страна, кои се заинтересирани да бидат членови на кластерот, се добредојдени. И очекуваме, значи, во иднина овој кластер да биде доста активен и да има и да постигне значајни резултати. Покрај работилницата во Бугарија, во текот на месец јуни се планира да се одржи креативна работилница и во општина Штип, на која ќе присуствуваат членови од општина Гоце Делчев.